На Канличаир, кај населеното место Дамјан на патот Радовиш тип постојала урбана населба пред 8000 години. Археолозите пронајдоа остатоци од стамбена архитектура, при што ги потврдија наодите од пред три децени дека на овој дел од државата имало цивилизација уште во каменото време. Значи, во однос на материјалната и духовната култура на населението кој што живеело тука пред 8000 години, значи, наоѓаме остатоци од нивната предстамбена архитектура. Стамбената архитектура во тој период е изградена, значи, од камен, од дрво, од лепе што е скал и глина. Во внатрешноста на куќите наоѓаме, значи, недвижен инвентар, нивна покутнина како печки и огништа. Доѓаме многу фрагментирани садови кои што се за секојдневна употреба. Особено интересни се антропоморфните и зооморфните фигурини изработени од глина кои што се потврда за нивниот високо развиен духовен живот на населението од тоа време. Заради значајноста на локалитетот, македонските заедно со бугарските археолози идната година сакаат да извршат и геомагнетско сканирање на местноста Канличаир. Тврда дека ова населба може да прерасне во туристички локалитет. Значи, сите овие локалитети имаат потенцијал еден ден, значи, после малку по долгогодишни систематски истражувања, значи, анимирање на Министерството за култура, анимирање на локалната самоуправа да станат, значи, омилена дестинација на туристи. Пред историјата во југоисточниот дел на Македонија е многу малку истражувана и како последица на ваквата состојба, многу научни прашања не се одговорени, сметаат од археолошката фела. По пауза од три децени, археолозите од Струмичкиот музеј се очекува до крајот на годинава да вршат истражување на локалитетот страната кај населеното место Ангелци, каде што според сознанијата се наоѓа досега најстарата неолитска населба.